ci nešto konkretno. Ве поздравувам од хотел Лимак, вие сте на Телма, ова е нешто конкретно. Денеска ќе го разработиме прашањето. Дали скромноста е доблест или пак е мана? Во едно друго време бевме учени да бидеме скромни во очекувањата, во амбициите, во побарувањата, во облекувањата и во себеизложувањата. Всушност, скромноста значеше дека тоа е предуслов да бидеш добар, почитуван и ценет човек. Но денеска поприлично се сменат и работите, па ако си скромен, може слободно да ти кажа дека си неснаодлив, дека си неспособен или дури дека си глупав. Се сменијали правилата на игра во светот, па повеќе нема место за скромност, или пак станува збор за едно систематско уништување на оваа и текако добра човечка особина. На оваа тема имам фантастични гости. Клошар едни нискобуџетни е неговата легендарна фраза. Секогаш остава трага и со појавите и со изјавите. Сватил ли дека од скромност не се живее или професијата која ја работи му наложува да биде нескромен? Ке ни каже Зоки и Фаци. Ако сакаш да леташ со орлите, престани да пливаш со гуските. Културно им порачува таа на своите следачи, а за себе ке каже: жена со став не ја допира трач. Единствената Амелита Ракичевич. Скромна во изгледот и себе промоциите, нескромна во амбициите, подвизите, желбите и целите. Таа е првата македонка која ги искачила највисоките врвови на седумте континенти. Писателка е и уметница, Илина Арсова. Тој е млад амбициозен, а ќе го наречат и скандалозен. Но очигледно е дека го нашол најбрзиот пат за стекнување популярност. Игра ли по правилата на естрадната нескромност или си креира собствени правила на стигнување до успехот? Давид Давидовски. Само нека прозвучи нешто конкретно. Епа, драги гости, добре ми дојдовте. Ајде да започнеме со првото прашање. Кој е скромен во студиово, нека крене рака. Сами си кажуваме или други треба за нас да кажат? Како, интересно, како интересно. Сакате? Кој е скромен во студиово е прашање. Така се чувствувам, да. Зависи за што. Зависи за што, така е. И оваа тема е комплексна и многу анализирав и да не кажам на некој начин и малку се подготвив, бидејќи знаеш што ќе биде на прва топка. Мислене, се подготви за скромност или за нескромност? Па не, како во денешно време се доживува скромност, а како некогаш се доживува, да кажем. Така, добро, многу чекај. Многу се променети. Да, критериумите и едноставно не се пронаѓам и во едната и во другата група, сакам да кажам. Добро, окей, на почеток само так. Прашав, тогаш ајде да прашам кој е нескромен. Чекај, кој е нескромен во студиово да прашам? Видео, ова е дискутабилна тема. И јас. Дискутабилна тема, може секој да е скромен во одреден момент и да е нескромен. Добро, во одреден момент. Добро, кој ве учи тогаш на нескромност? Или на скромност? Мојата амбиција, јас од секогаш сум сакала моите желби да бидат исполнети, така не сум била и чувана од фамилијата од дома. Мислам дека амбициозноста и остварувањето на желбите, кога ќе создадеш нешто и си имаш можности да си ги остваруваш желбите, пред се е добра причина да не бидете скромни. А одлично, така. Зоки, тебе кој те учи на нескромност или на скромност? Животот ме научи. На почетокот бев едно скромно момче кое нели беше срамежливо, не сакаше да се го каже твојот став, своите идеали, своите идеи, а ушол бизнесот сум ете 15 години и ме преврте вака, сега апсолутно не сум скромен. Посебно кога ми се појави пред 2 години канцерот, ме научи да не бидам скромен, затоа што е да се живее и сега го живеам денеска стотка на сајат од живот. А, одлично, и ти си нескромен, Давиде? Тоа ти го кажуваш. Јас би рекол дека не крена рака кога беше прашањето за скромност. Бевме збунети малку, некако не имате ни кажа, дискутабилна тема во секој случај, во одредени моменти сме скромни, во одредени не. Исто како Зоки, животот ме научи да бидам нескромен, односно 21-виот век, затоа што за разлика од вас јас сум малце помлад и јас сум роден во 21-виот век. Е, извини, живот... само мислам овакви мапати. Не, јас сум 2002 годишта. Со почет кон вас и ти гледате прекрасно, така е. Животот ме научи да бидам нескромен, односно исто во шоу бизнисот сум веќе 2 години, така да
се соочив со хиени, со гадни луѓе, така да животот ме научи ако си скромен ќе те сгаза, така да треба да си нескромен во одредени моменти. Добро. Значи единствената која што крена рака на моето прашање дали сте скромни? Па да, така се доживувам, ама така и другите некако ме опишуваат. Сеа потекнува тоа од дома, да, од домашно воспитување, ама исто така мислам дека планината ме научила да бидам поскромна, односно да бидам среќна со помалку. Затоа што кога сме таму, навистина сваќате дека ништо не ви треба и малце повеќе одиме кон тој минимализам. Ако збориме за таа материјална скромност, ако збориме за таа повторно амбициите, значи делата што сум ги направила, оставила за себе, не се баш најскромните, нели? Но така да вашите апетити да достоите да такво нешто големо според мене е нескромно. И тоа е известен огромен чекор кој што не е баш за секој дофатлив. Затоа зависи, сега може би правевме муавет предходно да речеме, ако отвориме американска терминологија, извадиме синоними на скромност, ќе изгледа 20 различни нијанси за духовна, за материјална. А кај нас никако го преведуваме тоа само како скромност и тоа е едно едино. Имаме синоними. Имаме градаци. Имаме синоними за скромни кај нас. Какви се? Обично се поистоветува дека скромните луѓе се неамбициозни, дека се задоволуваат со малку, во средината се сватени како неуспешни. Е, така, дури и мрзливи луѓе. Да, ја не знам. Скромните луѓе се мрзливи. Тоа кажа Велита, неамбициозни луѓе. За жал живееме во време кое што не гази. Мораме да сме амбициозни за да ги остварим своите соништа. А со самата неамбициозност доведуваш и себе и своето семејство во некоја незаведна состојба. Така треба да кажам, ако таткото мој ме учил мене да бидам скромна, тоа е поради тоа што него му е така полесно. Да се... Навистина, така те учи? Не, не ме учил така, фала Богу. А како те учи да бидеш нескромна, што ти вика? Да, татко ми беше главниот буткач на сево живота тоа што правев. И помагач и се останато. Ти вика да се бидеш нескромна. Мене немаше желба што не ми е исполната, ама ќе кажам, од скромна желба, од типот ни правеле за нова година со брати ми, да кажеме, приказна дека сакам да дојдам раз и ќе ги завиткам поклоните во едно 10 различни кути и ни прават бајка. Легнете да спиете и после кратко време, еве го брзо станувате. Значи, пак он е нормален живот, останува. Добриот човек е добар човек. За мене, ако се скромен или нескромен, во смисло, јас сум нескромен за своите апетити. Ако сакам да пијам, са не можам да кажам, јас сум скромен кога пијам скап шампан. Е, чекај, кога сме кај пиењето, дај да застанеме, да сипам помалку за пиење, нескромно. Од нашите драги пријатели, земи пари, да сипам. Ајде, нескромно, да бидеме нескромно. Можеш натаму да им подадеш добро. И само што нешто сакам да ви кажам, чисто да не ми отидам слоза. Ја не обчаешам. Покрај се, мојата керка е помногу поскромна од мене. Ке зборувам и за Барби. И ви кажам зошто, значи тоа не сум и до амбициозност, ама да. Е, и до мајката. Добро. Зоки, морам да те прашам за твојата легендарна фраза. Клошар е едно нискобуџетни. Нискобуџетни, те молам, значи. Што тоа значи? Тоа се оние кои што глумат лажна скромност или се нескромни луѓе? Кажи која. Доволно. Извини, ставам шампањ. Добро. Скромно си исрипал. Не, секогаш може да се случи. Ајде да го слушаме, Зоки. Клошар е нискобуџетни... Првпат го кажам, ја го тоа го носам во себе одамна за луѓе што лошарите? Така. Себе ги носи. Не зборам клошари за на материјална страна, нели? Добро. Зборам за душевно клошари. Несреќни луѓе, исфрустрирани. Не можеш да ме коментираш, а ти ги отворено сликите изгледаш несреќно. Разбираш? И сега тоа во моментот стана опасна фраза меѓу младиве, тоа прва да го кажав ке Стефан Лазаров во подкастот, како почнавме со ново лимит. И тоа реченица е посветив на сите луѓе што немаат свој живот, односно на комшиите што ме дзиркаат, кај се паркирам, како сум облечен, кога сум искочил од дома, кога сум се вратил, со кого сум се вратил. И па надалје. Мислам дека македонците апсолутно се луѓе што живеат воерски народ. Така? Воерски народ. Да, воерски народ и кој е она реченица да е доста зло и таа реченица дека да умре на комшијата козата е 100% точна.
Така ли е, па добро, ама ако беше скромен... Живееме во кармичко време и секој се верува дека тоа што го прави ќе се врати, така да никош, на ништо не замирувам, само си го терам својот живот на смеја. Ама, дете, например, ако не сакаш комшиите да те гледаат, ако не сакаш... Ајде на здравје да се Снежа. Ајде на здравје да се здравје. Ајде за скромност. За скромност. Добро. Сакам да кажам дека... Здравје. Ако не сакаш комшиите да те гледаат, ако не сакаш да те коментираат, во тој случај би требало да се бидеш скромен. Мелита, ти поправо би била скромна да не те коментира никој или не? Јас си што во животот сакам, јас едноставно се водам по некој свој кодекс на живење. Затоа сум толку и коментирана. Ја не се намерно сакаш? Не намерно, тоа ми исполнува, тоа сум јас. Не живеам лажен живот. И немам лажна скромност, што ми иритира, например. Јас просто сум се градила себе си, сум тежнела да успеам. И во период кога и моите дома имале, јас сум почнала и првиот мој... Мојата продавница Пичоп ја одврев со собствени пари. Заработени со многу труд во фришоп кај Орца Камачев, по 2-4 часа работа. Значи, многу е тоа све чудно, а му се умошала дома да имам. Сакам да кажам, се стоам здраво на своите нос. Добро. Илина, кога разговаравме со тебе и предходно, значи ти ми кажа, освен тоа што нели има различни термини и американците, односно на во англискиот јазик има различни термини за скромност, зборував ми за тоа дека има проблем во однос на тоа како се воспитуваат децата, односно каква поддршка им даваме од дома, како им даваат на американските деца, како на македонските. Да, ја затоа и не би се согласила со другите гости дека скромноста значи неамбициозност, например. Јас тоа не го поистовитувам едно со друго. Зависи да како сме пораснале, но ете, како што каже Изуки, животот може и тоа да го промени. Ако сега ти како дете те научиле од дома да го делиш, да ја делиш играчката со другарчето, ти ќе научиш валја и во текот на животот да делиш. Додека нели има некој што ќе те научат земи муја ти на другарчето играчката и ќе имаш две. Искрши муја. Искрши муја. Да, или тоа козата на комшијата. Ти така ќе си тие вредности ќе ти се вградат и ќе раснат со тебе низ животот. А во однос на она, бит горд сум на тебе, I'm proud of you, кај нас тоа многу ретко го кажува. Епа, да, мислам дека тоа е се потикнува со системот. Да речеме, во времето на социализам и комунизам, баш вчера со татко ми го правевме муабетот, не учеле на скромност како доблес, како добра особина. Додека сега капитализмот, тоа во капитализмот не важи. Исто така, вчера, да речеме, што го правевме муабетот, во однос на некои други амбиции, као на пример Ева, ти сам да се номинираш за политичарите, за партија, ти сам да се номинираш, ти сам да се рекламираш на телевизија, јас сум најдобриот забар, јас сум најдобар. Тоа го немало да речеме кај нас. Во капитализмот тоа е, ако ти сам не се пофалиш, нема кој да те. Е тоа се дополнам бидејќи тоа го бараш, има една позната изрека која што вели дека ова дека скромност е единствената карактеристика што имаме со која што не смееме да се пофалиме. Да. И за гордоста, да, и за гордоста зборевме, да речеме дидо ми мој кој што двајцата мои биле такви големи фраери дидовци, ама дидо ми Петар што беше академик со преку 400 трудови објавени на класична филологија за развојот на македонскиот јазик, тој во неговиот вокабулар немаше, не го користеше зборот гордост. Ние не сме научени, нас од дома никогаш не ни кажале горд сум на тебе сина за ова што го направи. А додека сега капитализмот општество во Америка, они од мали се компетитивни, од мали они се гордеат самите на себе, се гордеат со децата и така натаму, и тука сме ние многу различни и многу е тешко еве за мене да речеме да се прешалтам на тој систем кога ние сме пораснале во општество кај што битно е да се учествува, нели важно е да се учествува, а таму те учат од мал да бидеш прв, да бидеш најкомпетитивен што можеш. Е, сега кога сме кај ова да бидеш прв, односно важно е да се учествува, ти Давид кога речи да станеш водител, односно да се појавиш на македонската. Не, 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 сум новинар по професија. Добро, професия, добро, да. Ама тоа не знам. Брейк ме види, вика доаѓа ќе мене да правиме шоу програми. Така ли? Значи, да. Сакав да кажам дека ти влезе нескромно, односно не сакаше само да учествуваш и да бидеш дел од естрадата, така? Не. Така, туку ти сакаш да бидеш прв. Не, далеко е тоа, не сакам да сум прв. Јас сум Ирак во хороскоп, ја не сакам да се борам со никој. Само си имам свој концепт на емисија, си викам гости и ти ми беше гостинка, правиме одлични шоу програми. Не сакам да сум прв, сакам само да бидам добар, да бидам признан. На вистина? Успешен. Да.
успешен, сам да се среќам со својот успех. Добро, а тогаш онаа изјава која што е, тебе секогаш кога ја отвораш емисијата, викаш добро дојдовте во најдоброто шоу и јас сум најдобриот водител. Убаво кажа. Има разлика од шоу и од емисија. Не, никој ќе вам каже дека сум најдобар водител. Не. Чекај да го најдам да прочитам. Може шоумен, ако кажувам шоу, еве ти кој ми беше, може да го потврдиш тоа, ние играме игри. Поинаку ми беше прашањето, тоа ти е за да себе се мотивираш. Тоа ти е за да себе се мотивираш, односно нели како викаат визуелизирам и создавам дека сум најдобар водител или навистина некој ти потврдува дека си тоа. Потврдиле многу луѓе дека сум најдобар шоумен, ама јас себе си се кажам дека сум најдобар шоумен, а најдобар водител не има многу да учам. Бро. Зоки? Повели? Како ќе го коментираме ова? Амбициите на Давид? Па види, Давид е многу млад. Ја мислам дека неговиот имидж што во моментот го гледаме, најверојатно му помогна во некој дел за да успее нели понатаму. Е сега од него зависи дали ќе го заврши тој факултет, дали ќе се има поголеми амбиции. Убаво е тоа што Брейк, ниците го знаеме Брейк, препознал во него некој таков талент. Добро. Ја немам ништо против дечкото. Мислам дека е многу смело да се облака жвака у Македонија. Тоа го правеше Бока Тринаевска пред 15 години. Не, не, има разлика. Те прекинам, се извинувам. Па нема разлика и он беше така малце у гардеру. Беше, ако не се лажаме, него фатив тој пред, затоа што бев дете, он беше травестит, ако не се лажам. Не. Јас сум алфа мучкарац, така да мислам толку како травестит. Има голема разлика од висока мода и од висока маска. Не, не можеш. Да, гледаме кај голем ексцентрик, а ми уметник претпоставувам глава. Да, ама не можеме да го поречеме тоа што Бојан го правеше на времето. Добре, не го порекувам. И они така и почна кариера како тебе. Е, па некогаш не скромно сам те носи во некои други институции. Така. Во какви институции? Каде што ќе сватиш што се грешил. Добро. Ако си предал и сам буцу. Ова е друга тема. Ова е друга тема. Друга тема. Бокафана институција само таа признаваме, само таа. Знаеш, теже, на крај на криштата светот останува и на младите. И дај Боже да има такви повеќе луѓе во Македонија. Дефинираш за млади до кои кои? Дефинирај мојим тата. До 20. И, значи, ти би посакувам... го прифатил Давид да биде твој наследник? Па зашто да не? Јас напер никогаш така не сум се облекувал. Сум немал потреба да се облекувам затоа што па наследник во однос на неговите постигнувања, затоа што Зоки не можеме да го оспориме неговиот успех во однос на новинарството и во однос на се. Мислам дека беше единствен естраден новинар во Македонија. Зоки нема да го повтори никој. Овдека како нема шанси. I'm the only one. Ама јас поддржувам, не беше Давид Керас во емисија подкаст во подкастот со Стефан. Малку беше некој недоразбирање. Ама јас сега од овој аспект, тоа беше пред колку месеци. Оф, минатата година, 2023-та, негде. И сега го разбирам. Пораснал. Да, не, не, сам, дај Боже да си пораснал. Во висина, да. Во висина. Да. Ама сега го разбирам. Значи, он е малце арогантен, препотентен, тоа му го дозволува годините, му го дозволува да се појави во емисија со корсети, со ракавици, такви до тука беше малку необично за мене. Ама најмногу сум се смеел и морам да му кажам сега вака јавно, кога му беше гостин Спасен Силјановски, да. Ја толку сум се изнасмел, кога Спасен то го виде водителот така облечен, он беше шокиран. Значи, јас викам, дали Малце по-конзервативен тип. Да. Ама мислам дека типичен, е време да сите оние конзервативни типови пејачи кои што главно пеат за пари во кафана и зимат бакшиш, мислам дека е време вака ние сме тука тројца водители, четворица водители кои што сме се трудели и се трудиме да правиме одлични шоу програми и зошто да не го викнам Спасен? Секој има посебен стил. Спасен може да каже нешто интересно и зошто Спасен да не гостува во едно добро шоу? Добро. Добро, ајде сега да преминам на другиве прашања, ама претходно ајде да ве ставам на предизвици за да видам како ќе ми одговорите. Може ли? Како не. Мелита, треба да избереш меѓу или-или, значи имаш две опции. Значи што поправо би од двете зла, одбери го по малото. Што поправо би да водиш? Вести, облечена во бикини, или емисија за животни, ама облечена во кожа? Оф. Вести, буваме. Би сакала, тоа е предизвик за мене. Во бикини. Да. А топлес? Ништо чудно и ништо страшно. Бидејќи нас научаа најголемите уредници, кои што еве колеги тука има што сум работела со нив, дека на гледачите треба да им направиш ништо што ќе му го сврти вниманието, пошто телевизијата е тоа. Монотонија е станата. Тоа е веќе, значи,
па и професија на храбрите би рекла. Не може секој да биде успешен долги години и така натаму. Значи јас секој сум се трудела од ништо да направам нешто така и ме викала, значи големите собственици на телевизија што ме ангажирала, дека Мелита кажете само што од ништо ќе направи нешто. Значи за да тоа е точно. Така. И значи имаме многу пати сме правеле се намерно и приватноста моја немала врска со тоа однесување или нешто така. Значи ова е предизвикнато. Добро, окей. Ајде да видиме. Илина, јас те верно. Вака, спонзор ти вика, ќе ти дадам пари за да одиш на некоја експедиција, ама мораш месец дена, секој ден да постираш луксус и да живееш така за да ги земеш парите. Прифаќаш или не прифаќаш? Прифаќам, зашто? А не, ја и така и така постирам. А не ли беше скромна? Ава, добро, ама глеса. Експедиција, зависи каква експедиција. Ако можам само да ја дозволам. Ова е лицемерие, класично македонско. Ја и така и така секој ден постирам. А на луксузот јас не сум обрнала внимание за тоа што сите пари ги давам на патување. Иначе јас не имам. Значи не тоа што дојдете за скапи. Како? Па не толку. Не одиш во Охрид, одиш во Америка. Не. Значи јас умерна категорија на луѓе, освен тие што едноставно не сакаат да се трудат, понатаму просто мрзеливи се. Карактера колко е, толкова е добро, не, не ли? Значи има луѓе кои што едноставно тука не наоѓаат доволно приходи, доволно амбиции, па дури одат надвор да се. Ама и тоа е дискутабилно, за тоа што ја трошам. Ја за едно патување трошам пари колку некој што троши на шопинг за викенд. Значи јас наоѓам начини како да патувам и да си го изработам патувањето и после пак да ми остане време за слободно време, ама сито тоа да биде ниско буџетно. И скромно. Зависи од немој ниско буџетно. Тоа беше за менталниот банкет. Немој ниско буџетно. Зависи од експедицијата и зависи каков луксуз. Ако е нешто што изгледа пристојно, да, ако не, не би го прифатила по секоја цена. Тоа е мојот финален одговор. Добро, окей. Давид, имаш вака, нешто сериозно се случува и имаш ваков услов. Нема да ти ја укинат емисијата, само под еден услов. Нема да ти ја укинат емисијата под еден услов. Ако две минути зборуваш добро со пофални зборови за Зоки или две минути зборуваш лоши зборови за водителкава. Одбирај. Две минути. Пуштам таймер. Кажувај што одбираш. Три, четири. Ке ја кучиш водителкава или ке го фалиш Зоке? Вака, се јас те видам мртов реален. Не можам никогаш во животот тебе да те нападнам. Затоа што кога те договарав, ја и ти се запознав минатата година 2023, сега сме 2024. Тука нема фалење на водителката. Не, сакам да кажам дека кога те покани во емисија, јас мислам дека ќе те договарам 2-3 дена. Ти за 5 минути прифати. Така да јас немам никогаш право тебе, а ти си мене идол од дете, да те навредувам. А кога се случија и најголемите скандали со Зоки, јас бев меѓу не меѓу првите, можеби првиот што секогаш и на Facebook и на Instagram и на тие лајвови сум го фалил Зоки Фаци. Добро, Зоки ти кого ќе фалиш? Мелита или Давид? Па Давид не го познавам многу, Мелита ја познавам цел мој живот. Ајде испофалија Мелита. Знаеш ако, Мелита, јас и она и таа не се гледаме често, ама се почитуваме затоа што ја никогаш не ме го заборавам моментот кога ми се јави едно, тука шавате во вест, у дневниот весник, и ми рече, доаѓи во Ајден, ми требаш. За дупла плата. За тродупла беше, не би не скромна. И тродупла. И првиот човек што ми даде микрофон во рака беше Мелита. Се не знам дали она го препознала мој тој талент во мене, ама ми ја даде таа шанса и тоа не се заборава никогаш. Емисијата се викаше Јака Штикла. А и од тога што Јаката Штикла и ја Мелита. Еден од првите новинари. Не, тоа е добро така да направиш звезди, во смисло да дадеш прилика и да препознаш. Тоа според мене не се обично. Ама тоа било златото време. Сега не е злато. Мелита ти го направи Зоки? Да, апсолутно. Телевизиски да. Не сакаш, јас што се телевизиски, да. Он беше одличен таму. Он беше човек кој што прави. Добро, ова е супер признание за тоа. Да, апсолутно. И тоа е вистината. И Зоки беше човек кој што правеше најголем број на месечно ниво на насловни страници. Во вест, да. Бев се црвена линија, вака подречен, нема боли. Добро. И, ушто ја ти кажа, многу интересна ексклузива. Мелита ми го дава микрофонот во рака, емисијата се вика Јака Штикла, вика оде прави анкета, има некоја политичка партија, имаше збиралиште. И ова е најако, и викам, што да ги прашам, се мисли нешто.
И ја во моментот смислам каков долен беш носи председателот. И го прашувам. И го прашувам Бранко Црвенковски, Станко и Петко, и они шокирани од тоа збунати политичари. И така почна фактички македонскиот шоу бизнес да се крева најголе, жолтиот печат. И беше таа многу гледано. Дури денеска Пендаровски го ќе го прашаш, за тоа, он кога се знаеме, зашто и него сум го прашал, тогаш најверојатно бил некој политичар, не знам, министер, по мене се скем, а не го прашав и него. Каков долен веш носиш, кој ти го купува долниот веш, дали се боксерки носиш и танга? Дали си? И слично. Што носи председателот? Па не, се скем, што носиш. Некој боксерки си го. Знаеш, тоа беше целата таа работа. Јас имав притисок голем од собственикот да имаме таков тип на провокации, јас тоа не можам да го правам. Значи, просто не можам. И значи Балканите човек... работи му ги остави на Зоки. Па не, а реално да. Да. Човек за вакво нешто. Так. Зоки чекај. И така се роди фаци. Се покажа дека е тоа начин. Да. Так, добро, добро. Ова е добро признание затоа што обично знаат да бидат и нескромни луѓе, па да речат. Така не беше. Сам се направи в себе, сега не ме направило никој. Мелита кога беше гостинка во подкастот кај мене со Стефан, јас се поклонив. Да, и тоа не ми доживот, но не ме го заборам не. Добро, тоа како на кралица. Зоки. Одлепи после тоа. Кај ве најдов двајцава. Дечки, да си станам ја. Чекај, да е. Чекај, Зоки, Мелита, да си станам ја, ќе довршите. Не, толку сладко ја обожавам се, знам што ќе следам. Добро. Тебе да те фати ме сега за скромност. Како? Со мене? Да, зошто не пиеш вино, например? Скромна сум. Не е сигурно што ќе направи подоцна. Да. Значи не скромна. Не знам какво пијанство имам. Зоки, за тебе предизвикот вака. Станува збор за 200.000 евра годишно. Ти ги дава спонзор и ти вика: правиме подкаст конкуренција на Стефан. Го откачуваш Стефан или го откачуваш спонзорот? Спонзорот. Спонзорот. А во некој друго време ќе одговориш другаче, да. Не. Стефан да. Исто ми е многу интересно. Многу што, па може нели ќе потекне и квалитет. Не го оставам Стефан, затоа што Стефан ме внесе во тој YouTube свет. Добро. Кога младите генерации како Давид не знаеле дека ја постојам телевизиски можеби 15 години, Стефан ми дава една убава шанса каде што јас заработувам добро од YouTube. Станавме многу блиски пријатели, а спозор ке најдам на друг начин. Не морам баш да е тој. Така да... И одамна веќе имаш очистено со тоа дека си реализиран, немаш потреба да газиш преку леше. Така е, апсолутно. А имало фази, така многу, многу луѓе успева, што мене не ми е лично и мене. Карактеристично. Добро. А мислиш дека Стефан исто би го одговорил прашањето како ти? Да. Мислам дека да. Добро, да. Одлично кажано. Е, сега ние сме два различни карактери споени во еден на во тој четврток, не беше ти гостинка. И едноставно неговата младешка енергија и моето искуство, како сакам кажа стара ККК. И тие две енергии кои ќе ги споиш, тој резултат од 100.000 сабскрајбери, се оваа година ќе се потрудиме да биде тоа златна плакета ваква. Добро, добро, окей. На почетокот кажав дека интересен, мислам дека Стефан го викта Зоки за да биде поинтересно шоуто во секој случај, затоа што Зоки. Па да, и му донесам некоја постара публика, знаеш. Да. Што е путешка за вас? Која професија има најмалку скромни луѓе, дечки? Или најмалку? Најмалку или оние кои што се солажно скромни? Политика, апсолутно. Во политика? Политика и ја рекол не би знала, да кажам, ми сигурно лажна скромност никогаш не ми била. Политичарите дефинитивно. Да. Не ги анализирам. Тоа се хиени. Добро. Добро, е тогаш ајде да зборуваме во однос рече за скромноста или нескромноста на естрадата. Тука има многу да се зборува. Многу. Обично кога станува збор нели за скромност, естрадните луѓе сакаат да бидат скромни, односно да се прикажат како такви, меѓутоа од друга страна. Не скромно само тоа, јас тоа сакам цело време да го одвоиме малку. Како? Не скромно само тоа што го работиме и тоа што го постигнуваме, потоа го живееме. Скромно јас сум најскромна дома. Значи, јас како да кажам, значи мојата кирка не случајно, да. Јас сум во фаза да кажам кога сум постигнала тоа што требало, сум се исполнила. Стој само да те прашам за скромноста дома. Значи вака. Жити се. Пополека. Имаш дугачки пижами? Да. И распар не кош. И распар пижами. И никој, а имам све најама, така ми доаѓа, не сум. И тоа е скупичко, не е ниско буџетно. Да, на пример, скромна сум во некои задоволства сега веќе кога сум поминала подоста работи. Значи јас сега ја зафркавам ќерка ми и викам имам желба да се купам една куќа на планина, да имам само живот, не се одгледувам. Со Илина тоа. Не ставно, ќе ти кажам. Веќе тоа ми е живот на мир ми фали.
И сега како тоа да го изра... да го јас препознам, значи ја не можам да те замислам ти на планина. И не планина. Би било тоа стварно, може ракија не сум пробала, може ќе пробам ракија, на пример. За ракијата ли си? Сакам да кажам, ако се тоа репери. Ако га сме кај Барбара, имав исто едно прашање, односно еден предизвик, на пример, ако Барбара ти дојде и ти каже мамо ми рекоа ќе снимам албум, меѓутоа на насловната на албумот мора да бидам топлес. Што ќе кажеш? Никако, али ќе биде во граници, пошто зашто нема потреба биде, зашто би тоа? Па може вака да направи. Па добро, можеме и веќе видена ќе смислиме нешто што ќе биде за неа. Како не, мама каже? Да, јас сум, да, малце сум да ти работи. Значи не за ја советуваш да биде скромна? Ја советувам да биде се што ја не сум, бидејќи он не е мелите, јас сум дупла шкорпа на девица, она е многу поинаква. Она е мирна. Она е, значи не е така баш мирна, кој што гледа. Сега покажам, меѓутоа не сакам да ја поистоветуваат со мене, бидејќи јас сум природно бесна, брлива, провокативна и така натаму, а суштината не ми е тоа, да кажемо. Но во незината професија тоа би било многу злопотребено. Многу погрешно, талентот на само веќе ќе изгуби смисол, нема да биде акцентот на тоа. Добро, ајде да се вратам на скромноста на нашите естрадни личности, туку. Не да ги навредиме туку заради тоа што на пример, кога доаѓаат да ги едуцираме. Ти така рече. Кога доаѓаат нели од странство или од соседството, значи обично тие луѓе не се скромни и сакаат веднаш да наполнат и огромни сали, значи Борис Трајковски и Јане Сандански, нашиве некако како да им е страв. Да го преземат тој. Јас бидејќи сега го знам овој дел од приказната, тие имаат соработка со наши македонци менаџери. Апсолутно. И така. Нашите го прават тоа. Не доаѓаат тие така случајно. Имав скоро состанок. Јас ова го знам бидејќи Барбара има менаџер. Кој што е на два бона и на сладка, сладка ристика и на сладка. Што жела. Го поздравиме. Дако, да. Кој што човекот преуспешен, на пример, сега Барбара пее пред Јелена Розга. А Јелена Розга носи жела. Аха, ме разбира, добро, така, тоа е ние тоа го правиме. И тоа не е толку погрешно, бидејќи и газата на дискотеките, и, значи сите те имаат интерес. Добро. Зоки, ти што мислиш на ова? Дали се естрадни звезди наши скромни? Не, им треба вистински човек да ги менаджирам. Нема потреба од менаџер. Мислам дека и сами може да се менаџерат. Не може да сами. Верувај, не може. Добро, ама сепак, они се лажно скромни. И тоа не е доблест. Ако си лажно скромен, фактички си нескромен и дволичен. Не може да се пејач, да бидеш лажно скромен на свадба која ти дават по 500 евра, например, за песна. Не може тука беше. Не, не, различни се пејачи кога имаат настапи како доваѓаат во емисија. Во емисија доваѓаат културни, мисла дека народот се ги засака ако се културни глумат лудило, а ние тогаш не правиме ворителите ништо со нив, затоа што ние сакаме да извлечеме нешто повеќе од нив. Во емисија глумат лудило, а на свадби, на прослави каде и да пеат во кафани на настапи се безобразни, дрски, нескромни, се тепаат за повеќе и повеќе пари. Тоа е голем дел кај пејачите и ме иритира тоа што на пример кога еве конкретно кај мене во емисија кога ги најавуваат, кога ќе речам доваѓа тој, тај, таа голема наша звезда, јас не се осеќам за звезда. Како бе не се осеќаш за звезда 15 години кариера, 20 години кариера, толку и толку успеси, па не се осеќам јас за звезда, јас за так. Добро, зоки. Па работи у градинка тоа. Така е. Така, не си за естрада, тоа е тоа. Како ти ја коментираш? Затоа не се звезди, затоа нема да прават никогаш големи пари како србите. Знаеш, ако Снежа, ја тоа сум го размислувал, ние таблоидни новинари, не знам колку останаа више. Добро. Ти, а што како што кажа Давид, нели создаваме звезди? Еве на пример сеам Барбара Попович, дека на Мелите е кирка, мене е многу драга. Барбара Ракичевич. Барбара Попович, ти сакам многу ја цена ми. Може да учи за Попович и Ракичевич. И сега тие млади девојки имаат убав талент, нели, убаво изгледаат, прекрасен вокал. И што вика Мелита, треба некој менеджер да ги бутне, ама и новинариве да ги спакуваат. Дежа, не знаеш. Да. Ја малку и се закирам и така натаму, значи не може да се откажа. Со инфузија, на пример, оди да пеем. Јас сум неа и сам, тоа е прилично, она е сепак млада и едноставно малку се бунтував кон тоа, викам зашто нема нова песна, хит. Вика чекам да видиме вамо. Јаком па некам да биде секако нешто друго, сакам да вистинска пејачка, се изрази. Така. Знам што се може, веко остави, патот мора да се изоди. Добро, Зоки, и немаме композитори, немаме некои добри композитори кои ќе направат какво песни како што ги прават, еве ќе земам пример Србија или имаме композитори, па имаме, ама тоа се више од 90 години. Кој цени со тоа? И тоа е скапо исто да напишеш песна. Значи не се скромни нашите композитори. Најок. Колку? Од 5 до 10 000 евра. Да, епа, ако сакаш хит,
Е, па не, а како ти ги вратиш тие пари? Е, па затоа. Е, па со големи концерти. Или некој за мили за Павло Цајев, ќе кажам, значи, земаме кредит, кажуваше девојката, значи, да, буквално, не, са, не, тоа е така. Она е страшен работник. Ја ти знам работници. Тија стана од наистина скромна личност. Стана од грдо пајче прераставо е далеко од цел. Ама и тоа е пари. Или на ние се раздржнавме за естрада да повели. Не, сакам да кажам еден пример. Не за нашата естрада, ама еве во моментов сега престојувам во Тенеси и таму национална икона ни е Доли Партон, се нашала. Да, е фолкерка стара. Доли Партон, значи она излага на фудбалска утакмица да пее, не на професионална фудбалска утакмица, на универзитетски спорт излегува да пее, сите тоа се 100.000 фанови што доаѓаат да гледаат универзитетски спорт. Женава има 70 години, изглед од милион долари, ама од друга страна тоа не е тоа е нејзиниот професионален живот. Она меѓу другото е филантроп. Она помага, поддржува едукација, отвара библиотеки, донира книги на деца што немаат за учење. Поддржува спорт, само да довршам, значи поддржува спортисти, поддржува секаква можна едукација и тоа е нејзиниот приватен живот. Значи тоа е нејзината, е сега јас не можам да кажам дали ако е таа дека се уште може би најпродавана кантри музичка на светот. Значи чесно веројатно си ги заработила тие пари, немаме слушното нешто многу афери кои знае какви валкани приказни за неа, ама на друга страна значи како таа враќа назад на своите фанови е прекрасна. Што би го променило нејзиниот квалитет, да кажам, кај нејзините фанови? Што ако слушнавме? Тоа е дел од професијата. Тоа е тоа што го реков на самиот Сарк, дискутабилноста помеѓу скромност и нескромност. За некој скандал. Да. Што е, да, и тоа сакам да кажам, дека таа може да биде облечена, нејзината професија тоа го налага, нема она да излезе сега да изгледа лошо. Знаеме дека е облечена и дека нели носи скапо и све тоа и сигурно живе луксусно како и да е. Ама е хуманитарец. Е хуманитарец. Ама добро. Тоа е тесна разлика, тоа е сепак стереотип. И да, па која треба и која не треба. Јас сега, што за мене многу луѓе имаат стереотипи, сум се соочил со огромен хейт, од навистина пред се злобни луѓе. Ние на почетокот рековме дека кај нас живеат огромен процент на злобни луѓе, не би рекол неедукативни. Не, ти си не разбран, се што не се прифатам за тоа хейта, да кажам. Е, сега, организирав сам затоа што Министерството за здравство не поддржа да се оперира човек кој што навистина му се потребни пари за операција да го спаси својот живот. Јас сам преку мојата емисија го направив тој, организирав концерти кои ги водев и народот, на пример, беше: „Еј, како може ти ваков онаков да си добар? Каков?“ Па, ти си добар. Е, па, ајде да го заклучиме. Јас имам свој стил, висок стил на мода. Овој дел од разговорот. Вистина ли е? Тоа е така. Пример има така. Дали само скромните луѓе... Дали само скромните луѓе се добри луѓе или помеѓу нескромните луѓе има добри? Не, стереотип е тоа. Јас сум најдобра на светот, јас да мравка не. Па бога ми и ја. Ми нешто да ме повеќе ти дадам. Ама, што нескромно кажано. Були будете, значи, нескромни, создаде се можности да помагате на другите. Добро, таму имам поговорки во овој големиот сад пред тебе. Ја во телефонот. Еве, немој од телефонот, не ти чачкам ништо. Јас поздравам многу скромни луѓе и доктори, политичари, естрадни звезди кои што се ѓаволи. Ја јас се зеам. Да, едно. Јас две, Лена. Чекай, цар, кај што дочари да видим. Ама имаш колку години имаш, Мелита? Аха, извини, малата, за тоа ќе платиш. 25. Шало, имам многу години, што никој не би предпоставил, али не ги крием. Добро. Само не ти дам ексклузива. Ова да го ставаме тука, дали можам? Само не ти дам ексклузива, рече. Шало, чекай, за тоа прошлам да го добијам време. Добро. Кој ќе чита прво? Ајде, Илина ќе прочита прво. Што вика твојата поговорка, Илина? Мојата поговорка вели: најубавата облека која една жена може да ја облече е скромноста. Па? Мене ми се допаѓа. Да? Да, мене ми се допаѓа тоа. Ја не ја чуфуш на смислов да мојата. Ајде, прочитај ја, Илина. Најубавата облека која една жена може да ја облече е скромноста. Не, добрата душа, добрата срце, тоа е нешто најдобриот квалитет што го има. А што ќе облече, не бекло. Апсолутно. Добро. Може да биде и гола. Е, тоа е многу интересно да речеме. Не гледам така на работа. По Канада ме покања пред десетина години. Не гледам како облечен. Некој ако бе фасцинира тоа од внатре. И
вакво збора луѓето дека тогаш првпат тоа го слушнав дека не е битно дури и професори и научници и шумени, добро, што не, не е битно што ќе облечеш, битно е што ќе кажеш. И тогаш сфатив колку тие како култура се такви. Значи и самата култура го наметнува тоа кај луѓето. Што подобро. Добро. Ајде. А добро тогаш зошто жените така се облекувате? Ти Мелита, изгледаш милион долари и ми викаш мене душата ова она. Ништо не имам цел. Значи се облекуваш за да бидеш атрактивна, сретна за себе, исполнета да биде. Ама таков тип сум, јас сакам да се свинам сама на себе. Со мене, значи, тоа ми е характер, дупла скорпија, страст, лудило, значи, мене нешто мора да ми се дешава. Добро. А би облекла скромност? Не. Да, мајка ми некој вика, не. Да можеш поедноставно, не имаме конфликт со мајка ми. Биди поскромна. Викам, мамо, како? Епа, вака како и Нина, за кој би се доверала. Ти се најдам собрна коса да рим, без скоро и шминка, не, едноставно за 1000 динара печене. Не, нема врска пари, нема врска пари. Скромността нема врска никаква со облеката. Нема врска, да, јас тука се согласам. Скромността нема врска со облеката. И друго е професионално ти како ќе се зашаме. Она е модна икона и е добар човек кој што се грижи за животни. И дома си носи распак пижами. Ама ти си брендови. Скромността нема врска со облеката, за жал, ние сме заглавени со... Не знам, со комунизмот, отминати од век, со стереотипи, со сељачизми. Повеќе вниманието да ме вознамеруваат, за да се смирам. Јас познавам многу скромни девојки што се облекуваат во ролки до гуша заглавени, а се проститутки. А ролка, знаеш, како ме стои глумница. А се проститутки. Не, не сакам да кажам кој пример. Кој што ме глумат скромност, а се проститутки. Зоки, твојата поговорка? Ја проститутки не познам. Ајде. Мојата, да ја прочитам, да, да. Така. Скромноста им прилега на големите. Ала. Многу ми е, многу е тешко да се скромен ако си никој и ништо. И се ова никој и ништо, не постојат луѓе што се никој и ништо. Или не постојат такви луѓе. И сега, поентата е дали некој се доживува како скромен или како нескромен. Јас сум ова прва реченица. Другава ќе искини. Другите ќе ја искинем. Добро. Не мене мојава не ми прави хиф. Никога кажувај што вика твојата. Што филозофија ќе забегам ако почнам да мене што кој од кога треба да очекувам ја одликување. Дека ама дај прочитај ја да знаеме зашто станува збор. Кој бара од одликување а него заслужил, а оној кој заслужил нему не му е потребно. Јас мене ми е најголема радост, најголема до ден денес, значи јас сум повлечена години и години. Кога од кола ќе ми се случи да кажам да ме видат дички девојки ми кажат застани та гушкама. Тоа за мене не да е потврда, не да ништо не ми значи, не се чувствувам како ѕвезда или било што. Значи него пушнам да плачам. Ама ти си Мелита, имаш за себе кариера. Ме сакаат млади луѓе, ме сакаат постари, па, значи здравна па се мислите. Јас сум направила ја не ги сакам ни. Напорни се. Признанието од публиката е дефинитивно најголема среќа. Тоа признавањето, јас за тоа сум работела, значи за тоа и многу сум постигнала во смисол не дека треба да го кажам тоа, пола не ми е признаено. Ниту па сакам. Добро. Бидејќи тоа е она, е се скромна. Се си скромна, добро. Ајде. Јас. Повели? Не, не, ни прочитав. Ајде прочитај. Ако сакаш за тебе добро да се мисли, не зборувај добро за себе. Глупост. Апсолутно, Мелита, ево, права глупости. Јас вака малце ќе видам подолг. Но стежава кај ти биде за тебе добро, ќе биде интересно. Добро. Во Македонија јас сум соочен со хејт од народот кој што се уште не ме поздрави и тоа до негде ќе го оправдам, затоа што сум многу млад и две години сум на естрадава и многу не ме познават луѓето и мислат дека високиот стил на гардероба, нескромност или провокација кој што во себе го гајам тој талент, мислам дека сум лош човек или нескромност. Јас мислам дека гардеробата не го прави човекот дали да биде лош или добар, затоа ја секогаш себе си се фалам, затоа што сум пред се добар човек, правам добри дела за разлика од многумина, така да мислам ако сам човек не се пофали, за жал во ова време никој нема да го пофали. Аплауз за мене. Танга да облечеш. Танга во живот никој што ја облечено, не. Тоа се едине што го збореше. Добро, добро. Дали може да направиме една кратка пауза сега? Може! Е, одиме на кратка пауза. Само нека прозвучи нешто конкретно. Само нека прозвучи нешто конкретно. И еве
се вративме. Мелита кажа дека си одлична доматинка. Е, ова оти се брзаше, не стигна да го приготвиш, да. Ама си купила. Ама, така? Ето, тоа е култура, тоа е почитување. Стварно, истина. Ние не сме културни. И тие што не ги видов предходно, сум ги гледала овие два дена сита. Така, добро, баш ми е драго. Се спремала. Значи, вистински брилијантен будител, заслужаш да се споштовите во некој. Ти благодарам. Ова е од тие скромните колачи што имаат. Скромните. Без калории. Без калории. Добро, еве и јас ќе бидам нескромна. Па ќе ви подарам подароци, значи, драги пријатели, кенди. Имате тука и магнезиум, имате нешто да си каснете, ако случајно нешто имате. Ја имам и на очари. Со желудникот, еве има. Јас не можам да го примам подарокот. Не можам, јас сум скромна особа. Не знам, ова за мене не е. Снежа, јас сакам да ти кажам дека претходната емисија која ти беа гости, тоа не знам кога беше, лани. Лани. И од тебе се добив еден ваучер, отидов да си го земам и ми дадо, се посакав гребло за удвор. Ти купи гребло. Знаеш ли колку ми направи мерак тоа гребло? Епа сега, дали си замисли на очари? Ебе, се добив. Ефе, имаш на очари. Давид, и за тебе, или на имате од Барнер, имате на очари, да, или на ти кога ќе одиш на планина, заштитни се на очарите, можеш слободно да ги носиш. Јас сакам да кажам дека сум многу среќен што ја запозна Филина и Мелита. Добро, баш ми е драго. Слободно, слободно, тоа скромниве што пијат од ослушно ни пијат. Скромни, фини, ниско буџетни, високо буџетни. Добро, ајде сега, ајде да ја заклучиме емисијава, значи кратко и јасно, ми треба одговорот на прашањето дали можеш да бидеш и звезда и да бидеш скромен во исто време. Јас познавам таков човек, еве повторно ќе го спомнам, тој е другар ми Брейк, кој што е многу скромен човек, многу скромен човек, се нема појавено 10 години на естрадава, сега направи 4 концерти еден по друг и направи бум, ама ако сакаш константно да имаш настапи и така натака, според мене не треба да си скромен. Ти премногу се интересираш за тугите животи, премногу навлагаш. Ако треба да си мене тоа малку ми смета, скромен кон својата амбиција. Илина, кажа како пример. Апсолутно. Илина, дали можеш да бидеш и звезда и да бидеш и скромен во исто време? Апсолутно, да. И еве сега ќе го спомнам во таа прилика, Игор. Добро. Како таков. Да го поздравиме, Игор. Зоки, дали можеш да бидеш и звезда и да бидеш скромен во исто време? Па што знам, мислам дека не. Не сум ја скромен. Добро. Сакам убави работи, сакам работи што ме исполнуваат. Секо сакам Катланово, мојот двор, твоето грибло, гулабите се ги сакам, птиците го уда на мадина што се ги чувам. Да, ама сакам убави работи, скапи работи, сакам да се облакам скапо, да возам скапа кола, се сакам. Епа, да чувам на контрадикторност на оваа тема, што цело време се трудиме некако да направиме дефиниција, ама нема дефиниција. Немаш. Дефинитивно тешка тема и... И чао, пријатно. И чао, пријатно. И намачивме вака. Добро. Мелита, те чекаме, значи, вести во бикини во 2024 година. Ако е платено топ, па да, да е, па треба да те платат. Ако знае да збори, а она знае да збори интелигентна жена, зашто да не? И на крајот, пред да ги испратам и гостите, да си ја кажам одјавата и да им се заблагодарам на нашите драги пријатели, Newborn Clinic, Универзитетот Скопје, Земи Пари МК и секако, гостите нема да ги испратам без да им доделам ваучер од Халк Банка. Значи, сите добивате ваучер од 1000 денари, доколку имате сметка во Халк Банка, во тој случај ќе ви ги префрлат парите, ако не ќе ви отворат сметка. И секако ви благодарам и вас што редовно не следите и што не сте скромни да ни оставате и коментари и лайкови. Значи се гледаме на сите социјални мрежи, и на Facebook, и на Instagram, и на TikTok, и на YouTube. И секако се гледаме и на улица. Имајте среќни празници!